Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Добре дојдовте во уште едно утренско еспресо, кое за разлика од Лани, која беше понекојаш еспресо, понекојаш турско кафе. Сега годинава вас инстант отидовме како најлесно за подготовка. А, бога ми, и за буџетот, затоа што ние и понатаму, или остануваме медиум со еден, навистина, скромен буџет, еко кадровски сме далеко од скромни, ово утро со мене е Искре Коровешовска. Добро утро. Добро утро, Лјупча, супер најава. Па добро си. Ова далеко од скромни кадровско, а го разберам на конто, на комплимент, да. на моја конто. да. Ово утро имаме еден гостин кој е на вистина познавач во европските интеграции, поранешен вице за европски прашања, Поранешен амбасадор во САД? Uh, не требаше да кажеш во САД. Поранешен uh, вице-премиер за европски прашања, поранешен амбасадор, а не е и вице-боцевски. <laughs> <laughs> Добро утро за вас, Конумовски. Универзитетски учу. професор сега во таа функција, кој е веројатно повисок од овие други, доколку се гледа нели е, титулата напред. Добро, добро, благодарам за поканата, наистина ми е драго што сум тука, веројам ќе имаме добра дискусија. Искра, ти имаш некаков концепт, кој нема сја да ти го рушам. <laughs> ти благодарам, исклучително ти благодарам, што ќе ме оставиш... Подиумот да да е твој. еве, почни со... се знаеш што може да разговарам. Да, тоа што беше впроча ми прва вест вчера, а верувам дека ќе биде и денес планот, предлог планот например, от, изкажен, на искажан на за време на говорот во Салцбург, односно предлогот да спорот со Бугарија или проблемот кој го имаме со цената од страна на Бугарија да се реши по формулата како преспанскиот договор, односно со одложено действо на уставните измени. И сега на некој начин се останува во рацата на Брисел. Можеме ли да очекуваме од Брисел професоре прифаќање на ваквиот предлог план? Идејата за овој план секако е да а, се овозможи една состојба во која што Бугарија не би блокирала ниту едно поглави, ниту еден кластер понатаму, затоа што ние доколку ги завршиме сите овие наши обврски сега, тогаш Бугарија не би имала, а, односно би имала можности понатаму да не блокира. Сега доколку имаме тоа одложено действо, односно условено стапување во сила, на тие уставни измени тоа што се обезбеди една состојба во која Бугарија ќе биде да невозможна да блокира. Сега тука е што е можниот проблем, односно можната пречка што за да се прифати тој концепт треба да постигнеме еден целосен консензус помеѓу па државите членки на Европската унија, вклучително и Бугарија. Ние веќе слушнавме дека од нивна страна барем вој момент нема такво расположение и ако се тие сега практично во екот на преизборната кампања. Единствено, председателот Радев има некаков кредибилитет таму постојан. Другото се е техничко привремено и министрите и премиерот. И останува да видиме дали после нивните избори таму, ќе се овозможи создавање на една долготрајна, кредибилна, легитимна политичка влада, не техничка, не привремена, со која што ние евентуално можеме да влеземе во некаков диалог и да видиме дали тоа би било а, прифатливо за нив. Ако се гледа а, големата слика, целта на Бугарија е да ги заштити на некој начин правата на бугарската заедница тука, колку и да е таа малубрена. И... Да, има околу 60 на самопријавени што ќе гласаат на предстојните избори од Македонија. И на пописот имаше некоја бројка што е далеко од она што се, што се а, пропагира. И доколку целта е да се заштитат нивните права, иако ние, повеќе бади сме повторувале, немаме некоја пријава, некаков предмет дека некој е дискриминиран затоа што има бугарска самосвест и така натаму. Се пак ете, доколку треба да се, да се споменат во, во, Уставот, а при тоа се немаат некакви задни намери да се блокира интеграцијата на Македонија, тогаш, објективно гледано, тоа би требало да биде прифатливо за Бугарија, но ние, и со Бугарија и со Грција си немаме работа со со држави со влади кои што објективно и реално ги гледаат работите туку се водат од дневните тесно национални е, интереси и јас сум скептичен дека овој овој предлог ќе биде прифатлив за за Бугарија. Значи тезата, вие дека треба ние да се водиме битката директно со Бугарија, никако да не очекуваме практично од Брисел па... реална форма на ајде нека биде на притисок врз Софија за да Не ние и со во долгогодишниот спор со Грција практично немавме спор со друга држава членка, ниту пак со некоја европска институција во смисла на оно техничко исполнување или неисполнување на некои услови, некои критериуми. И а, сега повторно сме исправени пред тој предизвик да го бараме решението во една директна комуникација со со оној кој што го создава проблемот во случај тоа е а, Бугарија. Ние ќе слушаме, ние ве слушаме и деновиве и Предходниот период и војни на многу пораки на поддршка од другите држави членки и од лидери на европските институции, европреденци, комесари. Реторика ли е тоа некаква дипломатска или се реални поддршки? ако па, е... се реални, тогаш можна малку поголема сила ветер во грб за нас. Еден од недостатоците на процесот на проширување кој што ние го детектираме во изминатите па би рекол 20-ти на години е неможноста Европската унија да го надмине она вето, односно злоупотребата на правото на вето во процесот на проширување. Заради едногласното носење на Точно, значи потребен е консензус, потребно е едногласно одлучување и сега кога им, вие имате спор помеѓу држава членка и држава кандидат, државата членка доколку одлучи да ја блокира државата кандидат, а тогаш Европската унија нема механизам, нема рецепт како тој како да ја надмине таа состојба. Се споменува во минатото и сега во некои теоретски дебати се актуелни по времено тие идеи за двотретинско или квалификувано мнозинство а, за одлучување кога се работи за проширувањето, меѓутоа излегува дека ниту една држава членка на Европската унија не сака да се откаже од от своето а, право на вето, затоа што денес е Бугарија, во минатото беше Грција, за друга држава кандидат е друга држава членка и веројатно секоја државите членки претпоставува дека во некој иден бран на проширување може би таа и незините национални интереси ќе бидат засегнати и ќе биде доведена пред искушението да го употреби правото на на, на вето. И сега од друга страна ние во изминатите години ја гледаме Европската унија не само на полето на проширувањето, туку и на некои други предизвици, та повеќе се, се се занимава самата со себе отколку со соседството со одвршната со политика или со државите кандидати и процесот на проширување. Тие имаат сериозни предизвици, предизвици внатре на економски план, Сериозни претзвици кои што произлегуваат од руско-украинската војна и е, цената што Европската унија ја плаќа заради ова оваа војна, е, има определени несогласувања кои што повремено добиваат една сериозна димензија во поглед на политиката кон мигрантите, кои што се провлекува речиси десетина години, е, е, различни гледишта на државите членки во однос на поддршката во Украина, различни гледишта на државите членки за бегалците и мигрантите и не колку и да слушаме ние сега дека проширувањето е високо на агендата и така натаму, едноставно проширувањето не е високо на агендата и ние треба да го прифатиме тоа. И во тој контекст во продолжение на претходната наша дискусија, сметам дека некои од државите членки едноставно посакуваат да има некаква пречка за проширувањето, декларативно ќе се залагаат за проширувањето, меѓутоа ако има нешто што го попречува проширувањето, тогаш подобро е таа пречка да продолжи да постои со цел да не се создадат нови проблеми затоа што Европската унија и онака си има долно проблеми. Впрочем тоа беше признато и од еден министер за надворешни работи на на држава која што во моментот ти претседава за Германка. Не, за Унгарија зборувате, да. да. А, а, оти Знаете, а... Се извини, ќе ти го преземам малку подиум. Од се, сега опозиција, сега владеачката ВМРО-ДПМН да гледавме огромни критики за преспанскиот договор кога тој се носеше. Видовме дека де факто раководството на таа политичка партија на владеачката сега ВМРО-ДПМН да е го бойкотираше референдумот, не излегоа да гласат, не повикаа на бойкот, но не ни излегува да гласат. Е сега имаме ситуација во која Христијан Мицковски излегува и вели дека преспанскиот договор е брилијантен, цитирам, и дека тој модел треба да биде искористен и за ова бугарско прашање. Каде знаеме дека може би ова сега со Бугарија моделот, односно францускиот предлог и оваа рамка, може би и таа не е брилијантна, само во повторно тоа не може да го види. Мислам дека идејата за одложеното стапување на уставните измени во сила и поврзувањето со преспанскиот договор се однесува на оние одредби од преспанскиот договор за кои што ние се уште имаме тука дилеми и различни толкувања, одредбите кои што стапуваат во сила со почетокот на преговорите, односно со отворањето и затворањето на советните поглави, именно таму се вели дека а внатрешната употреба, односно документите а, кои што се однесуваат на определена област ке бидат а, во нив ке се употрева новото условно речено сега новото уставно име во рокот 5 години од отворањето на советното поглави и тоа е некаков замислен механизам што според мене не се почитува од врховната влада, механизам да се обезбеди што е можно побрз почеток на преговорите и отворање на полгавата. Затоа што цената што ние ја плативме и како народ и како, како држава, на некој начин а, требаше да биде компенсирана со влезот во НАТО и влезот во а, Европската Унија. А, има и уште еден, сега тоа беше пред подпишувањето на договорот, уште еден предлог формален кој што медиаторот Нимиц го, го достави, каде што тој уште по-јасно го дефинираше, односно надворешната и меѓународна употреба на новото име требаше да стапи во сила со влезот во НАТО, а целосната внатрешна употреба, вклучително и промената на Уставот, требаше да се случи со денот на влезот во Европската Унија. И тој предлог, кој што според мене исто така лично за мене беше неприфатлив, и тој предлог беше подобар од оно што ние на крајот го го подпишавме. И сега ние и ако во преспанскиот договор има одредби за постепено вметнување во трешното употреба, минато да влада направи се одеднаш. мислам дека на, на тие одредби се однесува ова споредба и евентуален а, ев, евентуална паралела како да се а, постепено а, стапу, како постепено стапуваат во сила тие уставни измени со цел да се обезбеди дека процесот на прашување и нашата интеграција ќе оди години пречен. М -м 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 -да. Професорски одговор на провокативно прашање. <laughs> <laughs> Морам да кажам. Не, во, во, принцип, <laughs> меѓу редови поентите ги кажа и лични професорот, а и оно што е теоритска форма на на изразување во она што мене ме интересира ќе му влетам сега јас на љупче е надешта дека со формирањето евентуално конечно на влада во Бугарија би можело да почнат некакви процеси. Зошто да... мислите дека во Бугарија тоа постој... да? И зошто мислите не, што... дека, знаете, јас се одблиску го гледам и бугарското општество, се обидувам да го гледам како што гледам во Македонија, гледам тамо дебати, читувам, читам портали, особено оние кои се ангажирани околу Македонија. Во Бугарија владата е перцепција дека со францускиот предлог тие практично попуштиле за своите национални интереси. И во Бугарија ставот е дека Јас не конечната служува. одлука на бугарите е да бидат билеки... ставени во, во уставот како последна пречка. Не, не, ја не сложувам со нивно, тоа они така не, не, го продаваат во јавност. Не, нивните медиуми беа многу навивачки кога се подпиша договорот, бидејќи го сметаа за победа дипломатска на Бугарија. Така што можеби има одредени аналитичари таму кои се како сметаат крајно десни како што има во Грција дека многу малку е побарано од Македонија во склучувањето односно во одредбите на договорот меѓутоа дека реално извојува Бугарија побуда победа тоа беше на множенство од медиумите став мислам дека два аспекти се тука клучни точно е оваа перцепција Ако се анализираат euh, оние декларации кои што тие ги носеа во собрание. Да. Това, нивно. Ова е де факто одстапување да. од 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 декларация. Имаше декларација, декларација мислеше 2019-тата беше, ако не сложам, што беше доста пожестока, доста по директно навлегуваше во историски прашања, идентитетски прашања. И сега декларацијата која што предходеше на овој француски поосна и европски а, предлог беше многу поумерена во тој поглед. Е сега разликата беше што владачката коалиција во моментот кога се носеше, носеше оваа последна декларација беше различна. Имено тоа беше на власт партијата на понешниот пример Кирил Петков, која што да не заворавиме доби поддршка за таа декларација од партијата на понешниот предходниот премиер Бојко Борисов. Имам. И, да, се создаде една, еден вид на центар десничарска коалиција, би рекол, која што или проевропска коалиција, кај нив често се употребува тој тој термин, и остана изолирани делови од бугарската влада, социјалистичката партија, природба и тогаш ми се чини беше и партијата на Шоменот Трифунов, кои што на некој начин се традиционални противници на, на решавањето на спорот, односно се многу по ригидни. Е сега, кој е евентуалната можност и дали ние воопшто треба да имаме некаква надеж. Согласно истажувањето на едното мислење, повторно партијата, например, од поранешен Борисов е во водство, намалена е поддршката за партијата, односно коалицијата, предвоена од исто така поранешен премиер Кирил Петков и е, можност за создавање на коалиција која што би ги изолирала овие, е да ги наречеме малко по-евроскептични структури, е, е намалена. Е, сега да видиме како ќе излезе тоа на конечниот ден на изборите. Многу малко време останува и доколку ти успеат да направат некаква таква а, коалиција, а, би можеле да имаме една подобра ситуација. Меѓутоа, веројатно коалицијата во Бугарија нема да се создава на, на прашањето за за Македонија, туку на некои други а, внатрешни прашања и доколку не имаме една десничарска коалиција, дури и премиерот Борисов без разлика на некои негови поранешни земји, мислам дека е далеку поумерен во а, и пореалистичен во односите и потезите кои што ги влече кон Македонија и како премиер и како лидер на партија во опозиција и доколку исто така да не забораваме дека и партијата на Борисов и нашата владеачка партија во се сестински партии во Европската народна партија и има еден дополнителен канал на на комуникација и можност за размена на мислење таму тогаш може би можеле да да разговараме за некаква подобра ситуација. Иако сериозно се закани дека ќе бара исклучување на македонскава партија односно на ВМРО-ДПМНЕ да од ИПП заради настапот еве на пример на вицепремиерот Николовски. Не би рекол дека настапот на вицепремиерот Николовски беше толку жесток за да се бара исклучување на партијата, тоа е Зборувам повторно... за начинот на кој постае. Да повторно го гледам како дел од нивната предизборна кампања. Mm -hmm. Нивните политичари и официјални избрани лица не само од од владата тука и од опозицијата претеници имале многу многу пожестоки по навредливи изјави а, кон нас, кон нашиот идентитет, кон историските определби и така натаму, па ние никогаш не сме кренале толку во бука како бука како што се крена кога имаше изјава вице-премиерот Николовски. Кој го каже само тоа што цела Македонија го мисли, мнозинството од граѓаните па, во суштина. Па, па ние кога кога дискутираме е и се за европската интеграција и за оние компромиси што се правеле во минатото, е, и за ставовите кои што сега ги има владата или министрите, не треба да заборавиме дека тие прашања се исти да прашања кои што беа дел од предизборната кампања и далеку пред тоа во избинатите во тој меѓуизборен период од 2021 година, 2022 беше предлогот, до самиот ден на изборите, овие прашања беа дел од дебатата. И поддршката која што ја доби актуелната владеачка коалиција се темели и на ставоите кои што се создава во текот на тие години. На крајот на денот и теоретски, политичките партии и избраните представници кои што се избрани се рефлексија на волјата на народот и да, да ги решитуваат да да нивните заслужувам. интереси. Далеко од тоа дека можеби секогаш треба се водиме популистички од, одјавното јавното мисле меѓутоа, една од темите беше таа поддршката се доби на тие теми. И сега, наистина, колку и да сакат, има една, еден концепт на така наречено доброволно врзување на, на рацијата, кога веќе сте дали некаква некаква заложба на овие прашања, тоа што многу тешко да ги промените а, кога ќе дојете на власт. Ливиќа, може овој простор на твој да, мол да го искориста? Можете малку? <laughs> Слободно, не, не. не. Значи, од дека... страна да ја погледнеме целата слика, не изгледа веројатно дека можеме да очекуваме некакви драстични промени во наша корист во овој момент, па и во некоја догледно време. Она кое што би можеле да го гледаме како ветер во грб или како надеж за да се ги реализираме сите реформски работи кои претисени се услов, а потоа се билатералните спорови, значи борба со корупција, вракење на правна држава, криминал решавање и така натаму. Утре ми се чини е денот кога треба да добиеме одговори на тема понудите на плановите за реформската агенда. Да, реформска... Не сум грешка. Знаете што ми е прашањето? Праќање? Прашањето ми е следно. Може ли, може да ке биде директно и може би ќе одберете друг начин да го одговорите. Вие бивте на позиција да го водите секретаријатот за европски прашања, сега прерасна во една институција која се вика министерство. Mm -hmm. Ето така, ја води министерот Орхан Муртазани. Сметате ли дека е кредибилитетот на личноста важен која води оваа институција во насока на иве конкретно реализирање на овие важни реформски прашања а, за кои треба утре да добиеме одговор. Значи, ајде да уште по директно, може ли институција водена од Орхан Муртазани да испорача она што Брисел го бара од нас за да ги добиеме парите кои ќе не бидат ветар во грб? Кредибилитетот негов ме интересира. Мислам дека како гледате на истиот? Еве ако ја набљудуваме сета таа реформа која што се случуваше во органите на државната управа и трансформацијата на секретаријатот во Министерство. Првиот впечаток е дека од секретаријат прераснува во Министерство, се случува некакво унапредување на таа институција, на рангот на таа институција. Меѓутоа, предходно, целиот овој проблем и темата европизација се водеше од заменик на председател на владата, односно вице -премиер. Е сега, смислата на постоење на вице-премиер со секретаријат, а не министерство на рангот на сите останати министерства, е токму таа, затоа што самиот процес на европска интеграција подразбира координација на многу други министерства и многу други институции. Именно, затоа кога... е и прашувам колку е кредибилитетот на Муртазани во моментов. Е, сега, кога вие имате министер, mm -hmm. кој што е, не е вице -премиер, и е на исто ниво формално со останатите министри, многу потешко се одвива таа координација, дури и како а, како а, носител на институцијата. Не намлегуваме сега кој е, дали е а, представник нова или онаа партија. Сега, а, веќе секретаријатот не постои прирасна во Министерство, меѓутоа, личноста која го води тој ресор е на некој начин деградирана од вице во обичен министер. Министерот е се висока позиција, меѓутоа, а кога не сте вице премиер не можете да ги координирате сите тие сите тие активности лично сметам дека процесот требаше да остане да биде воден од подпредседател заложен за европски прашања можеби тоа ќе се промени во иднина mm -hmm. и ако пренасна се во министерство повторно позицијата ќе беше <coughs> многу посилна и кредибилитетот ќе беше многу посилен доколку останеше рангот вице премиер во некои држави има и други методологии други концепти каде што министи... Министерството за надворешни работи го превзема тој ресурс, нарекуваат Министерство за надворешни работи, европски прашања, европска интеграција и така натаму. тому. е а... за мала администрација, односно, далеко сме од мала администрација, но за мала земја може би тоа е и поефикасно да. решение, спојување. Не знаете, постојано одиме, одиме на разделување и создавање на нови ресори, со нови вработувања. Да за нови балансери, нови партиски членови да си го најдат своето место под сонцето. Да. Тоа е еден концепт кој што ке, ке оневозможи и еден повремен анимозитет или конкуренција која што се ја тие две министерства, Министерство за надворешни работи, која што формално ги има под своја надлежност дури мисијата при Европската Унија, која што имаме, амбасадите во државите членки, често Улога, меѓу другото, е и поддршка во процесот на европска интеграција и секретаријатот, а сега Министерството за европски прашања, кој што се обидува да на надворешен план, на надворешен план да се занимава со реформите, но на надворешен план да комуницира со државите членки, со институциите на Европската Унија. И тука мислам дека во некоја идна реформа на државната управа, односно да видиме дали ова ќе функционира како што треба или не, би требало да се разгледат некои нови алтернативи во некои држави, например, во соседна Србија, имаше министр за сосема друга дејност, мислам сине беше иновации во то, во тој момент, кој што беше и вице-премир за европски прашања. Значи добро е да го имате прво концептот, односно институцијата да биде на некој начин над останатите министерства, кој со што ќе може успешно да ги да ги координира. А во конкретниот случај како што како да не останам Должен на, на одговорот. Проценката на владачката коалиција била таква, тие процениле дека личностите кои што ги заземаат тие места можат успешно да ги реализираат за дените задачи и еве, да оставиме да видиме, да покаже времето дали ќе има некој успех или не. Uh -huh. Благодарам, интересно, повторно професорски. <laughs> не го коментирате mm -hmm. директно кредибилитетот на Муртазани не сакам да атакувам на човекот како личност директно ме ги таа зборуваме за експертиза која е навистина да. важна видете сега мора да се работи за поиску на таа позиција ако ќе проширам не работата на пример не имавме заменик на Муртезани му е Викторија Трајков Викторија Трајков де факто има дипломатско mm. искуство но има искуство во манар. сега е со една тематика која е баш знаеш како малку се разликува од таа работа и сега имаме, ќе ги поканиме, ќе ги викнеме, ќе продискутираме и со нив, но имаме за цел чекај знаем што знаат ли што прават луѓето или можеби тој сектор е оставен така со една единствена причина, точно, та, точно нема тоа. европски интеграции, тоа е тоа, да им го на коалиционите То, партнери, па нека си играат да. европски интеграции. Сега да бидам вака, можеби но... Не, тоа е, тоа е прашањето. Иво, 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 двете два аспекти а, ме претркавте. А, кога зборувавме за министерот, тука да не заборавим имаме и заменичка, која што е со долгогодишни искусства во Министерството за навршни работи и во дипломатијата, таа била и на мандати надвори во држави членки Се на Европската да. Никој не го нагирам. И мене ми се чини дека дека ете тука на тоа место има определена една ек, поголема експертиза и поддршка која што би можело да се да се е, uh, искористи. И во другиот аспект, дали самите институции кои што се занимаваат со ова се оставени, тоа е, uh, оно што го претходно предходно, една од последиците на немањето на доволна перспектива. Вие, кога немате јасна перспектива дека да ќе влезете во Европа, или барем ке започнете преговорите и полосна ќе влезете во Европската Унија, тоа што се намалува и мотивацијата на администрацијата, на вработените, воопшто да се занимаваат со таа проблематика. Не е само Министерството за европски прашања, тука се и други министерства кои што имаат суштински надлежности во сите останати министерства кои што треба да бидат носечки во процесот на преговори, нивната експертиза ќе биде а, непроценлива во тој во тој процес. Тие едноставно него го имаат а, тој процес на исполнување на критериумите како приоритет, затоа што не се убедени дека колку и да работиме ние, колку и да ги спроведуваме реформите, на крајот на денот ќе добиеме таа заслужена награда. Ние има и, и дел од политиките на Европската Унија, е она позната политика на условување. Таа може би лошо звучи, меѓутоа е една релевантна призната политика, кога е, дури од кога ќе станете членка, Еве има држави членки кои што имаат проблем со со буџетите, со придонесот е, од европскиот буџет кон нивните национални буџети затоа што не исполнили определени услови. Значи и како членки, а уште повеќе како држави кандидати, вие треба да исполните определени услови со цел да добиете некаков формален чекор напред. Отворањето и затворањето на поглавјата групирани сега со таа нова методологија во кластери, во суштина е многу јасен и видлив концепт на условување. Вие имате услови за отворање на поглавето и услови за затворени на плагава. Те се нарекуваат одредници, бенчмаркови, како што имавме ние во, во минатото за позитивни извештај. Меѓутоа, суштината е таа. Вие правите определена реформа, по некога шта треба да значи и отстапка, непопуларна реформа, компромис на некој... Полска беше во банкот првите пет години, реално, Точно. со влезот. Но, заради тоа, вие ги затварате, ги отворате, ги затварате, по главата, станувате членка на Европската Унија и од кога ќе станете членка на Европската Унија, имате многу повеќе придобивки и во самиот процес на преговори вие имате определена финансиска помош, планот за раст токму таков концепт што го споменавте предходно, а, за тоа што Европската Унија е исправена пред а, една ситуација кога едноставно нема напред, нема исчекор во процесот на проширување, не само со нас, е Албанија сега започнува Србија и Црна Гора долго време. Преговараат, ние слушнахме чини вчера, некоја оптимистичка најава дека Албанија би можела во најните 5 години да стане држава членка на Европската унија страна на э, за проширување во заминување. Э, не сум голем оптимист дека тоа може да се случи. Не то и аз. тоа јас. Меѓутоа овој план за раст е э, дел од оние обиди за креативност на европската бюрократија, како да се э, представи дека нешто се случува на тоа поле. Ние уште во 2011 година, мислам беше во мај, имавме посет на тогашниот председател на Европската комисија Баросо во Охрид, кога го представивме така наречениот пристапен диалог на високо ниво, хлад, high level accession dialog. И тоа беше една, тогаш беше Еврокомисар за проширување, комисарот Фуле од, од, од Чешка, каде што се обидовме да го замениме на некој начин, он е традиционален пристап при проширувањето кога видовме дека нема почеток на проводите тогаш локата се уште беше од соседна е, Грција, барем да направиме некаков, некаква форма на диалог, на размен на мислење, некаков подтек на реформите, придржен си како и со определени финансиски надоби, затоа што дел од реформите е, имаат и финансиска цена на внатрешен план, е, за да ја одржиме мотивацијата и движењето напред од страна на администрацијата, политичките партии, па и останатите делови од обштеството. Вие кога немате перспектива дека ќе ги започнете преговорите, тогаш и сите оние што се занимаваат со тоа, и сите поддржувачи на процесот на европска интеграција се демотивирани и немаат толку голем ентузијазам како што имале. А професоре додека го зборуват ова ми се наврати една паралела на тема преспанскиот договор, односно а, мотивацијата на Македонија да се истрча во процесот на промена на името од страна на тогашната влада заради влез во НАТО, ни ги, да не дискутираме на тема како беше креирано референдумското прашање и така натаму и така натаму. Но она што македонската јавност не го знаеше во тоа време и граѓаните немаа свест за истото, беше факто дека ние имаме толку и се уште имаме, имавме и тогаш и ќе имаме во еднина геостратошка положба која што на секако ќе не внесеше во НАТО Алијансата и без да го промениме името се сложувате ли со ова? Тој... немаш избор. Да, во тој период а, с... Во некои круги веќе се навестуваше дека ситуацијата, односно тензиите внатре во Украина и односите помеѓу Украина и Русија се такви што може да се очекува една ескалација на, на состојбите. И во ситуација на ескалација на состојбите, секако НАТО алијансата и државите членки на НАТО ќе сака да имаат уште еден сојузник, посебно на Балканот, каде што традиционално па и сега се испреплетуваат разни влијани од разни држави. Секаде не само во, во нашата држава, туку и во некои од соседните држави, па дури и во некои држави кои што се долги години членки и на НАТО и на Европската унија, што значи дека во тие подготовки и разместување пред почетокот на, на предпоставениот почеток на руско-украинската војна, може би ќе се направише поголем притисок и врз соседна Грција да го прифати нашето членство во НАТО. Да не забораваме дека ние од страна на Соединетите држави уште во 2008 година тогашниот претседател Буш јавно изјави првиот ден од самитот во Букуреш дека ќе се упати покрена до Хрватска Албанија и до Македонија, што не се случи. Значи, ние сме имале таа силна поддршка од САД, од некои од државите членки на, на НАТО. Не сме ја видела во тоа време, не сме знаеле да ја видиме, односно, актуелната, односно тогашната власт или одбрала едноставно дека заради, не знам, некаков личен пазар, лукува многу вулгарно и многу безобразно може би звучи, но ќе одберат да го спроведат тоа што е полисниот начин. Па се оно што се случуваше и во односите со Грција и во односите со Бугарија беше непотребно брзо направено. Кога зборуваме за еден таков билатерален спор, имате вие поддршка од условно речено највлијателните држави членки на НАТО и на Европската унија да се заврши тој спор. Интересот на тие држави е спорот да се заврши и во конкретниот случај Македонија да стане членка на НАТО. Кој ќе добие, кој ќе изгуби, чии ставови ќе бидат повеќе прифатени или не, зависи од самите држави кои што се од тој спор. На Соединените Американски држави, но им било значено да се затвори, со цел ние да станеме дел од тоа, затоа што веќе било предпоставено дека има некаква силна жестока криза на источните граници е, на НАТО, а, а способностите на нашата тогашна дипломатија беа да се извлече што е можно повеќе, односно да ги заштитиме нашите интереси колку што да треба повеќе. Лично сметам дека беше се тоа избрзано, дека може би, доколку ние бевме подсврсти во нашите ставови, ќе пораснеше притисокот врз Грција и на тој начин ќе имавме една поизбалансирана ситуација на крајот, поизбалансирано решение и во тој договор што се подпиша, да не заборавиме дека тие избрзани чекори тогаш предизвика последици кои што, меѓу другото, беа причина и за Кра... бугарски и за бугарското uh -huh. вето, и за крајот на на власта ние во изминатите неколку месеци слушаме и некои представници на нови политички партии кои што произлегуваат од поранишниот од социјалдемократскиот сојуз од негото поранишно зедничко делување кои што смета дека една од причините зошто тие се оддалечиле од от, uh -huh. својата матична партија е токму таа така наречена политика на свитка на кичма И така натаму значи се прифаќа на се она што беше побарано од нас затоа што еве ние можеме да го сакаме со демократскиот сојуз или не, меѓутоа минатото, да не заборавиме таа веше, таа партија беше предводена од луѓе кои што на вистина имаа поголемо чувство за а, националните интереси од оно што го видовме во изминатите. Па и знам, поголемо во белота И најпосле доколку а, такво решение, таков предлог бил за прифаќање ќе бил прифатен и од поранишните влади на СДСМ, кои што биле предводени и од Црвенковски, Бучковски, председателот Киро Глиуров и така натаму. Значи, тие имаа некако, некакво чувство дека треба да се заштитат нашите интереси и не прифаќа она што беше прифатено подоцна од нивните наследници на тие позиции, што значи дека е, што тогаш го направиа, освен што донесе некаква а некаква кори за Грција и сега спекулираме донала некаква лична кори за нив а нанело штета не само на државата туку и на нивната аматична партија и лично сметам дека овој дебакал кој што го доживеа СДСМ во голема мера се должи и на попусливоста и на тие избрзани е, лоши решенија кои што ја постигнати и во однос на на Грција и во однос на Бугарија последиците што ние денеска ги трпиме во смисла на ова вето од Бугарија, се должат на подпишаниот договор за добросуседство и пријателство од 2017 година, само 2-3 месеци после изборот на владата и покресите сите предупредувања и апели тогаш дека треба да се почека, дека треба да се вклучат повеќе експерти, дека треба да се биде по внимателен. Ми дека треба да се консензус опозициски е бидење на Односно во мрадо па не е Точно. не Точно. И сега вие ниту имавме консензус за прашањето со, со Грција, ниту за прашањето со Бугарија, гледаме дека ниту внатре во Социјалдемократскиот сојуз немало консензус за тие прашања, се нарушија и нивните традиции како п, идеите на, на идеолошката определба на денешниот Социјалдемократски сојуз се темелат на антифашистичката борба најпосле. Сето тоа беше напуштено, предизвика распад на таа, на таа партија и ние сме сега во една ситуација кога се што било подпишано конкретно со, со Бугарија ги предизвикува овие последици денес. А, точно е дека договорите треба да се почитуваат и така натаму меѓутоа подобро да имавме а, договор кој што е беше потпишан подоцна а за истиот имавме консензус од избрзани решенија кои што има за цел да представат а, некаква слика дека ете таа тогаш нова влада ги решава проблемите ги затварсите отворени а, прашања и да се допадне условно речено и на соседните држави и на државите членки на Европската унија и на и на НАТО. Имаше и тука некои комични ситуации, номинации за Нобелова награда и така натаму. Ништо од тоа секако не се случи. остана државата да живее со тие последици од, од тогаш. Гледаме сега кај некои од актерите во тоа време има некакви кајања, некакви различни обиди за, за оправдување. Меѓутоа, тоа треба да биде една добра лекција и за нас како општество дека кога се работи за такви крупни надворешно политички прашања ние треба да имаме без разлика кој е на власт, кој е на опозиција, треба да имаме консензус. Најпосле и опозицијата можеше да да ја понуди својата експертиза и во прашањето со Грција и во прашањето со Бугарија. Ние во спорот со Грција се сеќавам дека а, во последните месеци се држеше тоа во в, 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 рамките на буквално неколку луѓе. Тоа од грчка страна имаше преку 60-70 експерти од сите области кои што работеа детално на тие одредби, не само од историјата, но и право, дури и оние трговски марки и така натаму. И логично е, кога вие ја држите работата во рацете на неколку луѓе, да постигнете решение кое што... Добе прашање приватно од слушател во моментов, кој вели што на советувањето дека од одговара и Османи за велепредавство една реторика која што ја слушавме додека тие ги спроведуваа овие мислам дека ги потпишува мислам дека имате и имате гости од од од, од, од власта. Власта, кои што ке може <laughs> да одговорат на тоа прашање Вие дали сте во владеачката ВМРЗ да мојот член? Да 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 меѓутоа не сум активен по долг, по долг период приоритетите се на друго место се видувам да го давам својот придонес сете меѓу другото и на и на ваков начин Мегу тоа, јас имав, вие кажавте и на почетокот, доволно можности во минатото да го дадам својот пријонест како член на, владата и како амбасадор. Сега го давам во различни форми, меѓу другото и на универзитетот и во јавната дебата и верувам дека што го кажуваме допира до, до оние кои што ги носат одлуките и даваме некаков придонес на тоа поле. Така. Имаме ли време да отвориме една друга трима љупчи, или на реклама и па се вракаме па по тоа каков ни е планот? Па ја мислам дека подобро е да истераме наеднаш ово утро. Со служба. Во ти си, ти си кормилото, мислам, како ќе кажеш, така ќе направи. Па кормилото нешто е <laughs> зашкрипено <laughs> ово утро, но слободно. А, професор, има една интересна тема <clears throat> која што е прилично актуелна исто такови единови припојувањето или враќањето назад или испојувањето повторно на Агенцијата за национална безбедност со Агенцијата за разузнавање. И сега нападот е очекуван политички и реторички од страна на Социјалдемократскиот сојуз дека прво со назначувањето на Бојан Христовски тоа е партизирање, потоа дека припојувањето е погрешен чекор и така натаму. Оно што е, го знаеме ние како новинари, движејќи се во овие наши кругови, е дека постои сепак еден вид на поддршка од релевантните и силни меѓународни фактори во државата во насока на поврзување на овие две клучни безбедносни институции. Вистина ли е тоа или не? Дали меѓународните бидејќи вие сте во круговите на амбасадорите странски во Македонија, се движите, слушате, знаете? Постои ли поддршка во, овој правец во спојување, во насока на спојување на АНБ и АР? Секојаш кога се обидуваме да генерализираме тие процеси, треба да направиме една разлика, имено и во овој случај, па и во некој друг случај, например, реформите во правосудството, постојањето, продолжувањето на овој концепт или измена, ресетирање во однос на институциите, судскиот совет и така натаму. Од една страна, треба да знаеме дека пораките и препораките што дајат од меѓународната заедница се однесуваат на самите институции и на концептот кој што формално е воспоставен. И кога ќе ги анализирате вие на хартија, еве на пример, судскиот совет, начинот на избор, предпоставената независност и деполитизација на таа институција, тоа изгледа прилично соодветно на стандардите и секој оној кој што ќе се обиде да го наруши тој концепт, веројатно ќе се соочи со некои прашања, ама зошто тоа сега се прави, затоа што концептот е добар. Но вториот аспект е како тоа што на хартија е поставено согласно некои стандарди, како во пракса функционира. Ние точно дека имаме добро поставен судски совет, чии што членови треба да бидат непардески, меѓутоа во пракса гледаме дека членовите таму имале сериозни, сериозни индици за поврзаност со некои од поранешните Впрочем, си да да, и сега упишта во таа нас. Тука потребата е да се објасни дека да, концептот е добар, меѓутоа имплементацијата на тие концепти не е така како што била замислена, така како што замислил и законодавецот кога ги правил тие реформи или како што замислиле конечно оние кои што ги давале тие препораки за исполнување на стандардите како што постојат во Европската унија или други а, држави. Е сега Во однос на а, овие агенции и структури за разузнавање, контраразузнавање, а, мислам дека како и во секоја друга посткомунистичка држава, и Македонија е исправена пред еден сериозен предизвик за а, намалување на влијанието на тие структури во обштеството, прво, како е еден основен а, проблем, затоа што ние сметам дека се уште имаме определени влијанија од некои структури кои што биле активни а, во минатото уште во поранешна Југославија па и во овој период во 90 те години кои што се обидувале и се уште се обидуваат сметам да имаат свое влијание и во политичките партии и во медиумите и во бизнес заедницата дури и во граѓанскиот сектор и наместо да се занимаваат како што е тоа случај во сите други а, држави во Европската унија или западно европските држави да ги наречеме условно, а, да се занимаваат со она што име нивен основен uh, дел, нивна основна дејност, разузнавањето, безбедноста и така натаму, тие го шират своето влијание врз uh, други ги сфери. Ке Мислам дека не можеме да ги именуваме сега со име и презиме тука. То, тоа, тоа се структури кои што влечат корени уште од поранешните сојузни југословенски uh, безбедностни структури, да ги наречеме, и се обидуваат uh, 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 на некој начин пораснати, адаптирани во квази демократски институции да имаат своје влијание тука. И сега предизвикот кој е што е во суштината на вашето прашање. Како ние да се соочиме со тие структури, како да ги е, елиминираме и да ги вратиме во нивниот дел да се занимаваат само со безбедноста, да не се мешаат, да не ги надминуваат своите mm -hmm. во други, во други е, структури делови и делови од општеството и дали е тоа можно со сегашната поставеност и со сегашните а, две агенции. Идејата за спојување на агенциите ми се чини дека беше за прв пат актуелна пред некои 15 на години, во 2009-2011 година, затоа што има различни концепти во различни држави. Некои држави, ние имаме сега еве, две, Агенција за национална безбедност, која што потекнува од понешната дирекција и управа за измео се и контрразузнавање, агенцијата за разузнавање и еден мал дел во Министерството така. за одбрана О, така. во ага. војното разузнавање агенцијата која што споменавте, ОТА како еден еден дел кој што исто така беше одвоен заради поголема транспарентност би рекол во тој во тој процес и спречување на злопотреби и сега, тука има еден момент што агенцијата за, за разузнавање е дел од належностите на председателот на републиката Агенцијата за национална безбедност на владата и премиерот и тука може би во минатото во оние периоди кога претсадот на Републиката во 90тите години имаше е, еден поголем кредибилитет од тогашните премиери се воспостави некаков е, некаков баланс и во тој е, дел. Значи та е, тој баланс меѓу двете институции и при евентуална кохабитација би требало да не возможи злоупотреба на службите, меѓутоа јас сметам дека службите и едната и другата се злоупотребувале во политички цели во минатото, не само во далечното минато, туку и во близкото минато за жал и сега прашањето е реално ние можеме да очекуваме стабилни државнички безбедностни служби кои повторно нема да бидат под влијање на други странски служби, други Видете, околни, и регионални што е проблемот. Ние Видејте, веаме, де факто немам сега морам да малку да ви забележам што се случува? Ние гледаме дека некој млад човек кој предходно бил злопотребен од страна на предходните служби на кои кој имале мисија да го уништат. Мислиш пастор, на Бојан Христос? Мислам на Бојан Христос доаѓа на таа функција. И што се случува? Ние гледаме дека пет дена само за тоа се зборува. За, за што се зборува? Вика, зашто положил тој ФЛ во Бугарија? затоа што таму бил првиот рок слободен, ти кога што ЕФЛ не постои организација во свет која може да ти фалсификат тој да ти, мислам, да ти даде дека си положил без да положиш, тие се онлайн верифицирани и така натаму. Постојат луѓе во држава, ја имам јелц академик положено. Што сме полагале такви испити, не, може, не е тоа туку така. Второ, му најдоа, што друго му најдоа, бил партиски функционер пред година дена. Да, значи, се јасно дека ти сега не смееш да си партиски функционер. Тоа значи дека Бојан Христовски сега, доколку сега Бојан Христовски води партиско нешто во ВМРО ДПМН, тогаш не, имаме законски, огром, тогаш има огромен просто. скамдал. Втора работа, чекай бе, Викторио Димовски, предходниот директор, беше не партиски? <laughs> И други имало. Поминато, не, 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 да. Сашо Мялков, е, го казвам, mm -hmm. не партиски беше? Или како се вика, а секогаш го има тоа како одредница. Или е, ой Зарко Милошовски па брат му е висок, исто функционер во СДСМ. Ајде се тие приказки дека ние за прв пат имаме таму човек кој дошол по предлог на партија Башка. Ние треба да сватиме кој беше бе нација директор пред да стане председател на Буш. Ъ, Джордж Буш постариот директор на ЦИА во време на Реган станува председател на Америка. Директор на служба е политичка функција. Тоа што кај нас тоа се прави да биде кој знае што е малко... е во злопотребата во практиката, значи не да. е во во функционерот. Да, идејата во... за деполитизација произлегува од претходната злопотреба на службата во политички цели. Но... Ке, имаме ли сила да се изолираме од такви злопотреби, професора? Гледата потенцијал? Да видиме прво како ќе се кои се предлозите ние сега се сме во фаза на е, најави дека нешто ќе се случува да видиме кој ќе биде концептот за реформа за спојување. Ја ви вие влијанието на меѓународната заедница, ние сме и членка на НАТО, тој дел секако треба да биде координиран со со соодветните структури во НАТО да видиме како тоа успешно функционира во други држави членки на на НАТО и Основната според мене премиса во целиот тој процес треба да биде оневозможување на директни политички влијанија врста институција ново формирана е претпоставувам дека ќе бидат обединети двете двете институции и без раз да се заштити од политички влијанија при промена на власта. Дали тука ќе се воведе некој нов механизам за изборна на или минување на првиот човек на таа институција, какви ќе бидат параметрите внатре, систематизациите, начинот на унапредување, уназадување, добивање на належностите. Да видиме како ќе биде концептот. Мислам дека тоа треба да биде еден транспарентен процес во кој што ќе се вклучат не само и народните партнери, туку и внатрешната стручна јавност. Со цел да имаме еден добар концепт, поддржан од сите, повторно ќе нагласам, кој што ќе се согласат дека се работи да не заоравим за националната безбедност, за безбедностни аспекти кои што се значени за сите. Тука имате области кои што се најмалку поврзани со, со дневна политика. Има опасност од тероризам, од различни влијани и од по, поширокото и од поблиското соседство и со еден, со консензус да се обезбеди поддршка за тој концепт и понатаму Uh, верувам дека доколку има консензус при концептот, ќе имаме и добра шанса за консензус при десувањето на таа една институција. Медно прашање од Бутлески Кигор, надворот имата за спојувањето на АНБР. Поздрав, Дигор. Да Какви се односите со Никола Диметров и што мислите за неговите денешни ставови, како да се постапува со Бугарија за разлика од неговите ставови за преспанскиот договор, како да ретерира во ставовите. Ви го читам дословно секој од што бил носител на определена функција треба да биде свесен дека она што го кажувал и прав во минатото за се има останато прага и во јавноста и во документите и јавноста е свесна какви биле активностите, потезите и конкретните чекори, ставовите и политиките на секој што порано бил дел од некоја позиција и дали оно што се зборува денес е соодветно на тоа или не. Не би навлегало јас во оценка на неговиот карактер или э, личност, мислам дека... Комуницирате се гледата? Ма, да не, не, никогаш не сме имале некоја комуникација, така што не можам да, да кажам дека нешто се променило, сме имали еден краток период на службена комуникација во минато. е исто така феноменот, оно, јас го оно што јас го забележав е дека, например, кога станува збор за, ева, овие предизвици врзани со Брисел, Албанија одвојувањето и така натаму по присутен сте вие како поранешен вице-премиер на медиумите од например, на пример Бојан Марички. Зошто? Па <гум> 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 не знам. Не Треба да го поканите. Или не е релевантен, може би, мислите за медиумите да не има предизвик да слушнат од неговата експертиза сега? Па јас имам да ви кажам сега искрено имам едно разбирање за за сите личности од поранешната влада. После резултатите на изборите кои што ги постигнаа, јас не гледам никаква можност за брза рехабилитација таму и не знам дали некој од нив воопшто би имал мотивација да се појава во медиумите. Ние имавме ситуација во собранието, изборни пратеници воопшто не земаа збор на некои седници на, на собранието. А, мислам дека ти имаат еден внатрешен предизвик прво да, да се соочат со Причините кои што доведоа до нивниот пораз се е уште не избрано таму раководство има председател, но помина повеќе месеци нема носители на функциите внатре во партијата. и од како ќе го средат тоа, да видиме кои ќе бидат нивните ставови и политики поврзани и со ова што сега се, се случува. Освен председателот, јас не можам да детектирам некој кој што јавно а, ги изразува нивните а, ставови. Веројатно, некои од луѓето се посветени на други области во нивниот живот, веројатно, нема се занимаваат со политика, а оние кои што ќе продолжат да ете, десуваат во јавниот простор, веројатно, ќе имаат што да кажат, но, ете, можеби е добра идеја да, да бидат поканети и кај вас и да видите кои се нивните размислувања. Да, <су> тоа е интересно, ќе се обидеме да ги добиеме, ако се волни сега после на што го реков тоа, тоа не е баш лесен психолошки момент она што им се случи и не се смеам што по то, не, тоа но сакам е лесен, да кажам психолог да паднеш од власт не е лесно mm, да удрат така не... силно како во, што удрат демократско удрят. во види се во демократското општество емоциите се за е, дома со блиски така натаму политиката е исто као бизнис, исто као било каква игра, па јањето од власт во демократско обштество е на многу природна работа. No. Види ли, че ја губат партијата? Па долу така, и партијата само... да изгубат, што крај крај не да здрави парти, жили, да се... Pa, е, ни а... прави, ни последни... Долго време да ги следите, вие <laughs> <е> спомена <laughs> Лјупче за, за Бугарија. А, се сакјавате ли, например, на партијата Сојуз на демократските сили во Бугарија? Таа веќе не постои. Тоа беше партијата носител на промените во Бугарија на пронешниот премиер Иван Костов, Пета Стојанов, председател од Надежда Михайлова, министерката за надворешни работи, тука практично ја донесе Бугарија до Европската. Во Велика Британија, во нивната најголема, тие се најдемо... со најголема демократска традиција, првите партии кои не биле, денес не постојат. Лабористите ги заменуваат либерал демократите пред некои помалку од 100 години. и во значи, славната демократска партија на председателот Пори Тадич, предходно на Зоран Джинџич, веќе не постои, а не, освојува ниту ни први ни последни во Грција, а значи... де, десните движења некако како да е под сврста и под традиционално, па да, ја, да, не. во... во Мексико да речеме, тие пропаѓа. што сакам пропадна... да го прашам професорот е ај внатре пак да се вратиме и да погледнеме, значи ајде се са да само да речеме дека ова е еден очекуван процес. Колку гледате во знам сила да биде релевантна а, структура партиско политичка во догледно подолго време. Кај ни фима мислам една е претходно зборувавме за идеолошките определби. Кај ВМРО да помине некако наследник идеолошки на, на, на револуционерната организација, мислам дека е, и кај двете партии та то, тоа ис, историско и идеолошко наследство е најсилното нешто што ги одржува партиите. Е сега кој е проблемот на социјалдемократскиот сојуз и во тој контекст евентуалната можна предност знам, што тие, како што споменавме предходно, како наследници и официјални и формални на Сојузот на комунистите, комунистичката партија и се она предходно, која што пак произлезе од антифашистичката борба и партизанското движење, ги напуштија основните традиционални историски определби на нивната денешна партија, која што ги привлекуваше гласачите Е, се скаате порано веле, по старата генерација пензионерите гласаат за СДСМ, за тоа што се тие наследници на комунистите и така Но Тоа веќе не е случај. еден добар дел, јас би рекол дека најголемиот дел од поддршката која што обезбеди, а знам се должи на тоа што СДСМ ги напушти, а знам остана доследна на тие идеолошки традиции кои што беа карактеристични во минатото за СДСМ. Значи, она СДСМ од 90-тите веќе него него препознаваат луѓето во денешното СДСМ, тоа СДСМ. споменав ми предходно, водеше сметка колку толку за националните интереси не прифаќаше виткање на на кичмата и а, напуштањето на гласачите, на нивната партија, членовите, функционери, високи на таа партија. Меѓу другото, мислам дека се должи и и, и на тој дел и доколку ова ново, се уште ново формирана партија, знам, остане доследна на незините идеолошки определби, што предходно беа идеолошки определби и на СДСМ, сметам дека има една, една добра еднина. Сега, сега, кога сте на власт, сте поатрактивни, јас сметам дека се не е завршен тој трансфер на, на поранешни или пак актуелни партијски функционери на СДСМ во, знам, дел од нив ќе преминат само затоа што таа партија дел од владачката коалиција, меѓутоа еден добар дел и најголем дел од гласачите затоа што таа партија продолжи да заштитува определени идеолошки вредности на СДСМ, кој што СДСМ во изминатите години едноставно ги напушти. ако имаме време за уште едно прашање, би сакал уште едно само внатрешно политичко а колку ќе биде чекор според вас вие не сте директно внатре а нели во извршната власт меѓутоа фино ги гледате од надвор работите и со сето ваше искуство колку реално коалицијата вреди ќе успе да остане имуна на начините на кои што Дуи и Ахмети се обидуваат да го држат приматот во политичката сцена на албанската заедница во Македонија. Мене Пред се ми е жал што политичките партии, партии кои, што ги, кои што ги застапуваат интересите на албанците во Македонија се уште се занимаваат и сакаат да се занимаваат со етнички теми и ако проблемите со кои што се соочуваат сите граѓани, учително и албанците, се од областта на борбата против корупцијата, борбата против организираниот криминал, прашање поразени со безбедноста економски прашања, локални проблеми, инфраструктура и така натаму. Сега наместо резултати да се темелат на тоа, аа ние гледаме канив битка кој ќе биде по поголем заштитник на тие етнички прашања. Еве доволно да се отиде од Тетово да видиме каде што власта е долго време а, на едната па на другата партија, како функционира тој град и дали на пример некакви идеи за невладни организации, квази научни институции се вистинскиот приоритет на граѓаните на Тетово. Дали на граѓаните на, на, на Чајри им е побитно да имаат а, некаква академија абоја, да, за или академија да, или на Фонд за престанатоние на да. секојдневни покотници таму, каде што буквално се загрозени сите граѓани, има таму и училишта, и деца, и има и Uh, па и дивоградбите во дивоград, Чарко да. и ја задушија на селбата. И сега гледаме дека критиките меѓу себе на партии се уште се однесуваат на вие попуштивте ваму, вие попуштивте таму. Доаѓаат локалните избори каде што сметам дека да за представниците на албанците се многу позначени локалните избори отколку парламентарните. А, за жал некои од на актуелната владеачка коалиција од тој дел се фокусираат на прашања кои што според мене не се суштинските прашања за проблемите на албанците во Македонија како да ја прифаќа таа та битка на етнички теми, за да не бидат обвинети дека се некакви предавници на албанската кауза во Македонија. Има тука разни квалификации кои што ги добиваат од сегашната позиција, биле слуги и така натаму. И, и ќе биде на штета доколку тие се ограничат на таа на таа дискусија. ли реконструкција, може би, пред локалните? Па, еве, се уште е рано, јас сметам дека е дека како моја препорака и од некои минати времења, мислам дека треба се даде шанса секому определен временски период. 100 дена се малку, меѓутоа прашањето е што веќе не е малку, да се има една, еден механизам, еден систем на вреднување на работите. Методолошки да се види резултатот на секој од, од министрите, замениците, државни секретари, директори на институции, вклучително и на овие кои што доаѓаат од од партијата, односно коалицијата вреди. Доколку нема резултати, доколку вие толерирате еден функционер кој што нема резултати, тој нанесува штета на целата влада и на премиерот и на останатите министри, едноставно ја губите поддршката заради неговите незадоволителни резултати и создавате една лоша слика за останатите функционери дека толерирањето на оној што не дава резултати значи дека и вие не треба толку да се трудите и дека вие ќе бидете толерирани доколку вие не покажете резултати. Сметам дека некаде период пред локалните избори на лето ќе биде добар период да се направи една ъв, евалуација и да се направи една проценка не само на поединечните министри, туку и на партиите кои што се учеснички во владачката коалиција. Ке видиме и до тогаш како ќе функционира оваа коалиција вреди, дали може би внатре кај нив ке се зацврсти со работа имаше некои идеи за преснување во политичка партија М, да. или може би има некакви разидувања а, таму. Она што мислам дека дава една прилично комотна позиција на ВМРО да поменеја со бројот на, на пратеници, а, придружена со се уште во континуитет нискиот рейтинг и неможноста за кревање на нозе на социјал-демократскиот сојуз што би требало да представува главна опозициска партија, мислам дека ќе даде доволно маневарски простор да се биде по ригорозен и по а, а, да речеме жесток во дисциплинирањето и на функционерите кои што ќе треба да покажат резултати доколку сака да продолжи да останат на своите функции. Но ви благодарам, мислам дека имавме прилично интензивни сега веќе еден час. Повеќе од еден Без реклами. Без реклами на прва најмногу ми се допаѓаат ваквите емисии затоа што Знаете, кога ќе прекинете нешто, кога е најубаво, потоа многу тешко се враќа истата страст. Може би сакаш да продолжим уште еден час На малку по тема а, Професор, благодарима Ви благодарим много слушатели, останете со 98,1. 1 Утре нема да работиме, пошто е државен празник А ние работиме за оние кои наутро се на работа и не слушаат кога одат на работа и така натаму, така што утре одлучивме да не работиме, во четврток се гледаме повторно и во петок ја завршуваме оваа недела со стандарното шоу кое ви го приготвуваме заедно со Агим и веќе од наредната недела ви наевуваме дека ќе имаме прилично високо позиционирани гости од власта, а се надеваме и од опозицијата, затоа што нас секогаш опозицијата не е подрага од власта, независно кој да е во, во е, опозиција.